во ранден покажа дека не само граѓаните, туку и институциите во Македонија конечно покажаа дека можат да работат согласно законските овластувања. Покажа дека се во функција, особено државните институции, покажа дека се во функција на граѓаните, дека работат за заштита на граѓаните и особено за заштита на нивното избирачко право. Во големата слика од денешниот изборен ден, позитивен впечаток е работата на Министерството за внатрешни работи, остава неговото работење, особено заради брзите навремени реакции и спречување на сите евентуално пријавени и регистрирани обиди за изборни нерегуларности. Она што исто така ме изненади е и денешната реакција, односно соопштение, во позитивна смисла секако, на Комисијата за следење на изборните нерегуларности, која што комисија е формирана од поодамна во рамките на јавното обвинителство, меѓутоа до сега таа се немаше појавено со ниту било каков извештај, ниту било какви активности на изборите кои што до сега ни предходеле. Денеска дури и оваа комисија излезе со соопштение во јавноста и со евидентирани 6 пријави за изборни нерегуларности, односно веќе покренати постапки. Тоа зборува дека сепак капацитетот на институциите во улога на заштита на граѓаните и нивното избирачко право во Македонија може да функционира. И тоа е конечно еден позитивен впечаток од денешниот ден. Секако имаше и нерегуларности, меѓутоа сметам дека глобално тие не се од значење за да влијаат на изборниот резултат и дека како такви политичките партии треба да ги прифатат резултатите и истите да бидат признати. Што се однесува до избирачкиот список, се согласувам со предходно кажаното од тебе дека особено Државната изборна комисија ќе мора посериозно да се позанимава со своите законски ингеренции и наместо во текот на вчерашниот ден да излезе соопштение дека пропустите со затворениците во избирачкиот список и предходно биле евидентирани во изборните процеси, треба да се да превземе конкретни мерки тие пропусти да бидат одстранети. Без оглед дали причината е како што наведоа неуредна лична документација на затворениците или пак проток на самите затвореници во изминатиот период, веројатно по затварање на избирачкиот список. Сето тоа значи зборува дека има работи кои што уште ќе треба да се средуваат, особено во работата на овие институции, но како и да е, мислам дека денеска сите беа на ниво на својата задача и мојот впечаток е дека конечно можеме да кажеме дека имавме слободни и фер.